Денес утре времето во земјава во преподневните часови ќе се задржи сончево со умерена облачност, меѓутоа во текот на попладнето очекуваме локална нестабилност, проследена со порен дожд и грмежи, а повеќе нестабилност очекуваме во западните делови, тука вклучувајќи го и полошкиот регион, каде што во текот на попладнето ќе има услови за локален развој на нестабилна облачност, проследена со краткотраен порен дожд и грмежи. Температурата во Тетово на максималната ќе биде околу 30 степени, тоа важи и за утре кога се очекуваат и слични временски прилики. Од понеделник ќе следува период на сончево и многу топло време. Во понеделник, значи, се уште бидејќи ќе дува умерен северен ветер, температурата нема да биде толку многу повисока, значи повторно во Тетово ќе се задржи околу 30 степен, меѓутоа веќе од вторник, а особено во вториот дел на следната работна седмица, ќе имаме значителен пораст на температурата. Во Тетово се очекува максимум до околу 34 степени. Дали вакво време ќе има и во летувалиштата во Македонија, со оглед на тоа што во ЕКЕ летната туристичка сезона? Да, значи од веќе од почетокот на работната седмица, па се до никаде до крајот на овој месец, очекуваме доста топло време, насекаде низ земјава, во Охридско-Преспанскиот регион. Температурите ќе бидат некаде околу 30 степен, додека во југоисточниот дел, околу Дојран, ќе го надминат и 35 степен.